Здравајте, дечки, во новото видео денеска, тука со вас е вашиот омилен диктатор на македонската сцена. Денеска, дечки, го снимаме најјакиот клип што македонската сцена некад го видела. Само првенствено сакам да кажам фала ви на поддршката на претходниот клип. Денеска броиме 1000 прегледи најверојатно, така што за почеток, без да го успеавме да стигнеме до релативно добри бројки. Денеска, дечки, ја носиме мојата баба Наде на журка во Струмица, во клубот. Како се сеќаш, бабо, кажи ни денеска ти? Многу сум расположена. Лаже. Кажи ми, колку време не си била до сега на журка? Кога бев млада, така. Од кога беше млада? Да, пред 50 години. Пред 50 години, значи баба ми 50 години не била на журка. Денеска ја носиме на Џани, идеме на Џани во Струмица, така да би требало денеска да си помине баба ми убаво. Mission failed. We'll get 'em next time. Баба ми денеска со дрипот екипа изненадува, значи мора разбере дека баба ми е дрип мастер. Така. Кажи, така? Да, да, така е. Така е. Баба ми фура Луи Витон наочари од 2000 евра. Така ли е, бабо? Така е, така е, бабо. Значи, време е сега да се упатиме, да видите и кој денеска друг не дружи. Тука со нас! Е, идеме! Вашиот омилен лик по втор пат го представуваме. Давид Перо, денеска е малце поразлично издание. Денеска Перо е мафија трип, денеска Перо не чува. Со која кола се возиш, кажи им денеска ти? Значи, не како нас клошар да се вози со таа глупата кола. Тука е со нас денеска дечки, дебели, нашиот омилен кросанџија. Човекот што си бута, верувале или не, кросани у грз редовно секој ден. И тука, дечки, со нас е моето персонално макро. Мојата најдобра другарка, дечки, ова е мојата најдобра другарка Мила. Кој пише дека сум ја френдзонан? Го ја, значи, сите ќе ве блокирам, сите ќе ве, ќе го пратам Перо по сите вас, да ви ебе матер. Бабо, денеска ти официјално ја гледаш втор пат Мила. Да. Првиот пат сусретот не ми беше баш добар. Ја, колку што знам, ти мене ми кажа дека Мила ти била многу блесава. Не, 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 многу мила. Ја така, ја така слушнав, ја слушнав, многу е блесава она девојче, но што беше со Не, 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 никош тоа од мене нема да го слушнеш. Лаже. Јас тоа го слушнав. Она многу мила, многу сладка. Ај сега се поздравите на камера, сакам. Го се гушна. Сладка на баба. Запознај го најголемиот криминалец во целото Скопје, Давид Перо. Дали се верува дека човеков има две имиња? Давид Перо. Па може, може. Личи така? Дали личи опасно, дека може да влезе? Ова е многу способно човече, затоа има два. Е, бе, чим баба кажа, бе, чим баба. Да. А, овој мој другар, бабо, нема да се верува шо прави. Бабина. Е, значи вака, објаснам една работа. Бабо, овој човек овде. Да. Си бута секој ден кросани во грз. Стварно ти кажувам. Еве, нека ти потврди. Лаж. Ништо, дечки, тоа е тоа, може полека да тргаме, така да камерманот ме напушта, ќе снима некој друг, скриен лик, ама да. Така да идеме, екипа, во колата сега и се гледаме таму. Екипа, Зуко и баба ми ги снема. Ја не знам што се деша, или ќе убие, или бара кросани таму, џбура, ама сега ќе му купиме, не се секирите, он не знае, сега на бензински идам, демек да купам јас сладолед да јадам, уствари идеме да му земеме еден кросан, пошто без кросани човекот не може. И време е на журка да идеме. Каде бе, бабе? Во Струмица. Ај, и од кога не сум била во Струмица. Ама не да глумиш на клип, значи нормално види. Да бе, нормално. Да. Се прави луѓе дека не знае што се деша, не знам што, не си на Сител. Значи баба ми на Сител беше, кров ни праеше еднаш и еднашка што праеше? Делимано, Делимано. Па ова не е ни Делимано, ни Се или нешто, ни Брза кујна, значи биди природна. Природна сум, бе. Не е волку културна, значи приватно пцуе како кочијаш. Ај бе, ти вози малце побрзо, не вози како женски полов орган. Дечки, денеска сум културен, ќе се изразувам така, пошто имав многу жалби. Лаже. Сега ќе се обраќам така, ќе бидам културен, освен за кросаните, тоа е вистина, брат. На црвено помине. А? Ова се све криминалци, ја знаем, че све се овие такви луѓе. Оној Давид Перо што кажува, тој е главен наркоман, ти кажувам, он е Со такви се дружиш? Ау! Ама мене ме тера да се дружам со. Заебај се ти, заебај се ти. Гледаш ли како, зашто се читате со капа? Ја од него го земав тоа со капава вака се шетам. Он ме научи. А што ви значи тоа со капава? Тоа е символ дека си во мафија. А готово, веќе тргнавме, нема назад. Да, назад. Тоа е тоа. Сега само гледа црква, не прекрсти се, дека и тоа е тоа. Ајде, платим, Господе. Напред. Баби. Е, да кажеш пред камери, кој ти е тебе омилен внук? Ти. Овој пат немаш више шанса да се оправда, значи нема шанси Петар кога ќе дојде, да речеш еј ради тоа што беше Лука тука. Не, не, сега на камера јавно кажувам пред сите. Сите тројца си најмал, затоа. Нема, нема врска тоа. Да? Нема врска тоа. Ја па најголем сум на одредени места. Лаже. Ова што кажуваш дека сите ги сакаш, ќе го тргнам од клипот, да не биде. Само дека мене ме сака. 1000 прегледи имав на првиот клип. 1000 луѓе го видоа клипот. Да? 1000 луѓе. И како, имаш честитки? Па не, многу ме вреѓаат дека сум пцуел. Ми викаат не треба така, Лука. Ја ќе кажам се јавно, значи, ја не сум воспитан така од моите, да се разбереме уште одма. Моите не се криви за ништо. Ја, како се изразувам, си е скроз моја работа и мислам дека никој не треба ми се меша тоа. Или пак ми каже некој, зашто го вреѓаше тој другар ти толку? Ние така се дружиме. Да кажам само јавно дека ако на некој не му се свиѓа, може слободно да исклучи каналот. Мрш у У бестрага. У бестрага. По ѓаволите да се губи. Да. Така ќе се изразувам да се, а, вие неумни луѓе. Вака направи. Што е, бе? Лука! Не, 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 вака. Што е, бе, направи? А, не. Еднаш, еднаш. А, не може, не може. Еднаш, ја те молам. Ама не може тоа, бегај. Ќе ми се смеат. Не! Не! Пат земам сладолед, секој пат кога сум идел негде, кога сум земал сладолед, претходниот пат се заебав, не земав и се испосрав у гаќи како женски полов орган, Лука, прекини да псуеш више. Идеме сега уште, дајме нешто на нашиот, дај клик. И не, ама да, бе. Да му даеме еден кросан. Затвора само врата. Колку е лудо, брат. Еве ти. Ама ја ви сакам сладолед. Кросан, брат. После да си ставиш у гс. Не знам што му луѓе, така да до тука толку е, се гледаме во апартман. Што е тебе, сега идеме да ги видиме сите како се тоа спремни. Си бе, бабо бе, дали си спремна? Иначе баба умре у кола малце. Стави историја, ама зашто плачеш, кажи ми? Не бе, се накашлам или се засакнав со Дека не можеш да ја гледаш, толку ти е иритантна, толку те нервира, толку не можеш да ја слушаш, она. Не, не е сладка. Лаже. Ти е шабана е заеба ко шамар. У. Токмакот од денеска. Аура, аура, бре. Аура, бре, се ми Лука цава. Бро, спремен ли си? Спремен. Ај запеј нешто. Молим. Сам, сам. Сам, сам, други љуби, други неко, ти си сам за мене, само сам. Знам да си од мене сам далеко, не чу да преживувам. А кроасанот кај е? Добре. Во кола, во кола. Види го се смее како. Идеме на Џани у Струмица умираш. Од кај ја, бе? И да ти. Дечки, се јавува Лука од иднината. Само да ве информирам дека Баба Наде на журката нема да ја гледате. Значи, ќе ја гледате сабајлето кога ќе почне, затоа што на жената и се слоши, а имаше само конопои, паре немаше и не бевме у можност да седиме, пошто, нели, се слоши се да стои жената, не иде така, така да продолжението на клипот ќе гледате како ние си поминавме некои инсерти што мислевме ние ќе бидат реално интересни, така да ако дојдовте само за да гледате Баба Наде на журка, пак ќе кажам, останете до крај на видеото, ќе видите кога ќе идеме со Баба Наде на журка, ќе кажеме на крај на видеото, така да бидете спремни и се гледаме понатаму. Od te priče da se uopće ne javlja na telefon, te gluposti, jer da ne idem sad u British Motors tamo da mu uzmem 20 auta iz radnje. I sledeći put kad zakasnite. Јака промоција на алкохол. Кешира. Само една, Џорџе. Ајде, свири. Абе, абе, не лажи. Име, бе. Кола само ми. Да, дека го таму. Кажи тоа. Значи може да ги качиш околу и дом да ги носиш на вас да свират. Може, ај. Куќа. Ај, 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 куќа свириме. Ај. Ајде, одиме на црвена ружа, таму ќе те свириме. Абе, како горе човекот спи. Таму не е на татко, бе. Ајде, брат, горе, горе. Само проблем се деша. Абе, кој го е, бе, овој? Добро утро, екипа. Ние вчера се прекуцавме. Кажи добро утро. Да рекаш добро утро. Што му е ново? Ау. Вчера имаше. На што личи ова? На што личи ова, кажи ми? Колку е сат? Колку е сатот? Што личи ово, жени во 11 спијат. Пеглав и Бруко. Бруко, бре. Брука, жени во денешно време се брука. Иначе, екипа, баба не успеавме да однесеме вчера, на жалост, пошто се слоши на жената. Со години е простено ја, не е ни до нејзе толку. Еве, а чекај да снимеме каде е. Зашто не бевме вчера на журката? Зашто ми се слоши. Значи ти си крива за све. Јас сум виновна за се. Не ме следи баба ми. Зашто не ме следиш? Санкции. Здраве. Зашто не ме следиш? Што, зашто? Зашто не ме следиш? Па не сум знаела кај да те следам, се мајка ти ми каже, дај да те следам сега. Не знам дека на Инстаграм. Од денеска веќе ќе те следам. Дај, дај го ножот. Ти си крива. Зашто ти се слоши? Па ми се слоши. Требаше пиеш витамини, нешто да внесеш. Пијам, пијам, се. Се меѓутоа. Ќе јадеш од бавчарон нека. Од треба? Да, бавчарон. Листови? А? Од листовите? Ќе најде нешто, бе? Коприви ќе јаде. Јадев. И зашто се слоши тогаш? Ми се качи притисокот. Се возбудив. Ова за мене беше нешто ново. Јас одамна вакво нешто не сум. Битно те спремивме, сега знаеш што да очекуваш. О, колку? Дали на 8 август сигурно? Сигурно доаѓа. Да. Сигурно идеме. Да, да, да. Ама ако пак направиш хикс? Не. Нема, нема. Прошлиот не, па ја мора покажам карактерна сцена, мора покажам дека еднаш се раѓа ваков човек. Ја да дам прилики на секој. Точно. Ај стисни ти се да видат дека ја не стискам сам. Каде? О, Ф, О, Л, Л, О. Е, така. Што вика на сториња, што е на сториња? Од ова стори не памтам више ништо. Значи, ова е последното што го памтам дека го имам ставено. Не. Ајде, сега ќе журкаме тука, чекај. Уа, бе! Ти минува сад да тука, ноќе се скрши. Влези. Моја беба спава, моја беба спава. Ќе умрем горе, еј. Добро што ми текна. Тоа ќе беше контент. Сега што да ставиме негде тука? Да мисли, отидовме на журка, ѕвездичка, баба ми умре. Каков наслов? Ајде, што ви е, бе, вас, бе? На што личи ова, бе? Старувајте! Тие толку кросани што набиеш од гости, се свртел опачки. Да беш ти. Што печатот го ме ретардира. На гротот твој. Која е потребата, објасни ми, која е потребата од ова? Одај ми ја картата, влегувам и остави ми ја картата, не ми ја печат тука. Ти имаш И јас имам печат. Е, гледате да, ова е потврда дека влезе унатре, ама дека не можеше да издржи на трепут. Да? Да. А после, а втор кој е? Не, тоа ми е Макро. Тоа ми е Макро, она ми договара жени. Да? Да. Не иде до сега многу добро, не иде. Не иде, ќе ја смениме позиција. И не знам? Не, ако не е во ред. Ако не е во ред да ја мењаме, а ти рече од старт, а од старт рече. О, колку се израдував. Ама не, од старт рече ти дека не е во ред. Рече дека е блесава од старт, дека има некои потешкотии и се гледа. Не. Се гледа, гледа како е третирана. Ви колку е убаво. Кој девојче во 11 сабајле спие вака пијана, а не да пегла, да чисти, што рече тоа. Тоа рече за дома. Па си вика, зарем консумиравте нешто? Успешни. Не, ти си здрава и пак вчера ме предав. Добро, се случи. Се случи. Нареден пат нема да се случи. Кога е нареден пат? На 8 август. Е, гледате ли, луѓе, кога сакате у животот ќе научите све. Јас сум мртов, иначе за Види го будала дете. Ќе го утепам. Денеска е Архангел Михаил. Те напуштам зашто изгледаш 8 август, дали ветуваш овој пат, уште еднаш те прашувам, зашто не смееме да ги излажеме сега. Да. Овој клип денеска ќе биде запознање со Баба Наде, да видите чисто која е Баба Наде, да знаете со која будала располагаме во фамилија. Чукај ме! Љуби ми рука. Така да, луѓе, тоа беше тоа од ова видео. Ако ви се свиѓаше, оставете лајк, ако не, пљукајте не и сите хејт за Баба Наде у коментари што не предаде, што не заеба сите, а ние се гледаме во следното видео. Чао!